Заврши есенската полусезона во Првата ракометна лига на Македонија. Оваа сезона лигата е поделена на две групи, односно група А и група Б. Во групата А есенски шампион е екипата на Еврофарм Пелистер 2, која лани испадна од Суперлигата преку Бараш од Радовиш, а во есенскиот дел има 10 од 10 и максимални 20 бодови на своето конто. Битолскиот тим е прв фаворит за враќање во Суперлигата. Металург РА заврши на второто место со учинок од осум победи, три порази, со тоа има 16 бодови на своето конто. Ланскиот суперлигаш Мулти Есенс е трет со 15 бодови, а пак Овче Поле од Свети Николе на четвртото место со 10 бодови. На петата позиција заврши Јехона со девет бодови и овие екипи всушност ќе бидат патниците во плейофот. На шестото место е Кичево со пет бодови, претпоследен Аеродром со три бодови, а на дното е Струмички Астерион со два бодови. Есенски шампион во групата Б е екипата на Скопје, која лани испадна од Суперлигата со 18 бодови на своето конто и учинок од девет победи, два порази. Бод помалку има Младост од Богданци, кој се наоѓа на второто место, а пак трета е Драчево со ист број на бодови, како и Македонија Ѓорче Петров, кој е на четвртото место. Есенскиот дел на петото место го заврши Вардар Неготино со 15 бодови на своето конто и всушност овие екипи ќе патуваат во плейофот, каде ќе разигруваат за титула и место во Суперлигата. На шестото место заврши Шампион со осум бодови, Партизан е седми кој собра шест бодови, Штипски Текстилец заврши на претпоследното место со четири бодови, а тимот на Преспа е на дното со тоа што тимот од Ресен е Енерџија со минус еден бод.